Општина Кривогаштани денеска го потпиша договорот со градежната фирма Изофаст за изградба на канализациони системи во населените места Славе и Крушеани. Инвестицијата е тешка 310.000 евра, а парите се обезбедени од Агенцијата за финансиска поддршка и рурален развој. Овие села за прв пат во својата историја ќе добијат канализација. Според договорот, таа треба да биде завршена во јуни. Ова е за прв пат во овие две населени места да почнеме со изградба на канализациони системи, бидејќи во нашата општина единствено само населеното место Кривогаштани до сега е во 95% покриено со канализациона мрежа и во наредните години, значи како една од главните приоритети на нашата општина ќе биде изградба на комуналната инфраструктура во сите населени места во општина Кривогаштани. За канализациониот систем во населеното место Крушеани обезбедени биле и дополнителни 110.000 евра преку Министерството за транспорт и врски, со што ќе се добие еден комплексен канализационен систем за ова населено место. Главниот колектор ќе го фати во Славеј, еден крак во Крушеани и два помали крака во Славеј со комплетна пречистителна станица во Славеј. Значи тоа афаќа некоја мрежа од околу 2 километри вкупно во двете населени места. Со надеж до крајот на 6-ти месец секако ќе заврши. Ако временските прилики дадат можност, може многу порано да заврши ако почнеме побрзо. Општина Кривогаштани денеска потпиша и договор за изработка на униформи за работниците во јавното комунално предпријатие, територијалната противпожарна единица и техничкиот персонал во училиштата.